Судбината на двете ковачки семејства од Берово им ја запечатил 58-годишен сограѓанин. Вината за пожарот била негова, утврди полициската истрага. Лицето со иницијали СК, кој и самиот бил ковач, тој ден ја запалил мешината со ќумур и суви дрва за да свитка неколку куки, но по завршувањето на работата не ја изгаснал жарта во горилникот и необезбедено го напуштил ковачкиот дуќан. Неколку часа подоцна, огнот стигнал до кровот на дуќанот, а оттаму и до четири други објекти кои целосно изгореа. Пожарот во ковачките работилници без егзистенција остави две семејства кои живееа исклучиво од ковачкиот занает. Штетата е голема, дуќањето, два дуќана се изгорени, а една таа момичка од таа страна е запалена кашчето. Тавањето испопада. Кој знае што ќе биде с нив? Нема наши дуќани негови, това е лом изгорено се. Зели се? А? Изгорено не е веќе дуќани, това е се изгорено. Хаос ми, хаос ми. И џамовето ми изгореа. Това се ми изгореа, и шупата, и гредите се. Телефона некој дигна, кој дигна врска? Неколку денови после пожарот, двете семејства најавија дека ќе започнат со обнова на дуќаните, зашто друг извор на леб немаат. Ковачница, ако не, ќе нема леб. Па ќе пробаме да иде го нивеме. Мора да се работи. Што ми ќе видим, ќе бараме помош од општината да помогнат нешто, видим така. Во меѓувреме, полицијата поднесе и кривична пријава против 58-годишниот беровец за предизвикување општа опасност.